Двете држави покажа одговорност кон своите граѓани со потпишувањето на договорот за добрососедство. Ова го кажа премиерот Заев на денешното обраќање пред Бугарскиот културен клуб. Според него, придобивките се огромни, особено на економски план, потенцирајќи ја изградвата на коридорот 8, кој е во тек, и релациите со бизнис заедниците на двете земји. Имаме стабилна трговска размена од над 500 милиони евра со пораст за 12% во 2018 година. Се надеваме таа трговија ќе расте и меѓусебните инвестиции ќе растат. Затоа што наша заедничка цел на двете држави е трговската размена многу брзо да стигне 1 милиарда евра. Заедничката македонско-бугарска експертска комисија деновиве работеше на забелешките во учебниците по историја за 5 одделение во бугарскиот образовен систем и 6 одделение во македонскиот образовен систем за периодите на преисторијата и антиката. За заедничко чествување на Гоце Делчев засега не е постигнат договор и за тоа ќе се одлучува на следната средба на комисијата. Кога ние политичарите ќе се замешаме, ќе ја заматиме работата. Затоа во таа комисија нема политичари, има само стручни лица и навистина бидејќи знам добар дел од луѓето и од двете страни на таа комисија, ги знам сите од наша страна. Мислам дека таму има луѓе со интегритет, освен што се експерти, има луѓе со образ и луѓе со разбирање за пошироките историски контексти, така што навистина очекувам добри вести наскоро од работата на таа комисија. Инаку подршка на Пендаровски за председателската кампања му изрази амбасадорот на Бугарија во Македонија Ангел Ангелов, поранешниот председател на Бугарија Росен Плевнелиев и европратениците Андреј Ковачев и Сергеј Станишев.